Здраво, ова е 211-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е The Novice на Лорен Хадауеј, во кој станува збор за бруцашката Алекс, глумена од Изабела Фурман, која по запишувањето на факултетот се зачленува во универзитетскиот веслачки тим и има намера да достигне успеси со цел да стане постојан член на тимот за да може да се надпреварува. Меѓутоа, тој подвиг подразбира дека Алекс мора да подлегне на измачувачка психолошка и физичка исцрпеност со тренинзи кои се граничат со човечката издржливост. Прашањето е по која цена, односно дали целта ги оправдува средствата. Пред да навлезам во подробности за филмот, низ годините во Видеологија можам да заклучам дека зачестен облик на преупотребеното филмско начело е концепирањето на централен амбициозен лик, кој што му овозможува на гледачот непосредно со неговото инволвирање во професионалните предизвици да може да го согледа суровиот свет во кој што продира, да сведочи на психофизичките измачувачки тренинзи кои се нужни доколку постои стремеж за достигнување на зацртаните дострели. Во лавнокрвниот конзумеризам, кој што се прехранува од постојаното споредување на луѓето, ставајќи ги под вештачкиот притисок на меѓусебно рангирање, од изглед до способности, само за да може од создавањето на непријатели со конкурирањето да профитираат индустријалците, забележуваме ликови кои доаѓаат до крајот на физичките способности за надоградување на вештината и тука се допира до согледбата за сознанието во кое нивното тело им сугерира дека има граници на толеранцијата, кои ако се надминат може да дојде до фатална каузалност. За опортунистите најголем пораз е прифаќањето на сопствената неможност за досегнување кон зацртаниот пиедестал, затоа што инхерентна е потребата од туѓа валоризација за сопствената агилност, така што длабоко разочарување и непомирливост е фактот дека некој е едноставно медиокритетен. Со суетата тешко се доаѓа до помирување, посебно кога нема менаџирање на очекувањата, не баре се придржува до притаен завет ликот со себе си, за кој не сме запознаени. Разочарувањето е еминентно. Иако тематската одредница на овие филмови е слична, варира само доменот во кој е ситуирана приказната, пристапот, односно дидασκалиите, иако исходот е релативно сличен, без разлика дали е прашање мотивиран индус кој сака да стане славен пејач во The Disciple, скијачка која сака да освои титули во слалом, танчери кои сакаат да станат дел од народните друштва во And Then We Danced, или пак е во прашање амбицијата на младата пејачка во Кода, или искачувањето по скалилата на порноиндустријата во Pleasure и Mope. Методологијата е слична, но се менуваат само протагонистите и протагонистките. И каровото посегнување по сонцето е заедничкиот именител на сите. Спортскиот надпревар е замислен како цивилизирано воено поле, кое ги памети само победниците. Исто како и историјата, па овој наметнат организиран спорт бара своји херои кои се подготвени да живеат и да умрат за спортот, но ретко кој е способен за приложување на таа жртва. Посебноста со која се издвојува The Novice од оваа баграна филмови е умешноста на вовлекување на гледачот во тавтологијата на колоквијалните тренинзи, во кои се троши последниот атом на Алекс за да се допре до императивот на саканата брзина и форма, а при таа интенција вообичаено е гледачот да се поистовети со заложбите на ликот, но неминовно е да се направи еден чекор назад и да се погледне големата слика, поставувајќи прашањето зошто никоја од колешките и членки од тимот не ја почитува Алекс, дали незините мерила за посегнување по успесите, дури и по цена на незините колешки, се причина плюс за изолирање на овој заслепен лик од собствените напори, кој нема обзир за околностите на тимскиот спорт, во кој се однесува како да е изолирана од заемниот труд кој треба веслачкиот тим да го приложи за да може да ги освои титулите. Групен спорт е сепак прашање. Ситуирањето на делото во групацијата на спортските филмови создава една многу голема проблематика, а тоа е непоседувањето на емоционалните флуктуации кои ги имаат спортските блокбастери и спортските телевизиски филмови, кај што навикнати сме да ги гледаме избраниците како се соочуваат со подемите и падовите во кариерата,
односно со победите и поразите од предизвиците, но Деновис речиси да ги занемарува резултатите затоа што режисерката фокусот го поставува на доближувањето на камерата до протагонистката со цел да го долови нејзиниот ментален склоп со кој треба да се носи со предизвиците. Акцентот натежнува на патешествието, а не на самата цел, измачување кое, ако се поистовети на репетитивно средство со кое исклучиво се доаѓа до целта, ќе се порамни севкупното дејствие со собствената безцелност, односно поистоветувајќи се со неможноста да се допре до саканата одредница во кариерата без разлика на вложениот напор, без бомбастичност, фанфари и емоционални вредности на кои сме навикнати од филмовите од спортскиот калибар, што верувам дека ќе биде меланхо депресивен тон, кој е тешка пилула за секој љубител на спортските филмови, освен ако Реслер на Рановски му е омилен филм. Суптилното емоционално соголување на протагонистката е во преден план на овој филм, а резултатите се незначителни. Доколку навремено ги согледате овие чинители, ќе може филмот да ви понуди поголеми задоволства со собствените намерно зададени хендикепи. Во прашање е лик кој не знае да се релаксира и опушти, затоа што има нездрава фиксација со интензивирање на тренизите и кондиционно исцрпувајќи го собственото тело, а повредите се магнетизираат на исцрпени тела без разлика дали се плускавци, удари во лице или губење на свест, наградувајќи се себе си со нанесување на засеци за секој неуспех. Можеби болката ја одржува во живот, но е индикатор со која предизвикува смртта. Немаме пристап до незините формативни години за да дојдеме до некоја конкретно согледување на причинителите на незиното форсирање и дефицитарно сочувство за компензирањето со себе измачувањето да одигра главна улога. Филмот е одлика на подобието во кое се создава, кај што станувањето најдобар се валоризира повеќе од морална исправност на животните одлуки, емпатијата и солидарност. Само бездушните и плитки битија може да просперираат во ваква денешница, но ќе нема кој да го слави нивното искачување на подиумот. Младина која аспирира да биде најдобра по секоја цена, не ветува светла иднина. Изабел Фурман, актерката која за прв пат ја погледна во хорор филмот Орфан, фуриозно ја одглуми својата улога, докажувајќи дека умее да се носи со фокусираната девојка, инертна на надворешниот свет. Како што незиниот лик се обзема со предизвикот за веслањето, така секундарни стануваат обидите за изразување на љубов кон незината девојка и достигнување на врвни оценки по останатите предмети. The Novice е дебитанско долгометражно играно остварување на Лорен Халауеј, која што претходно го има режирано само краткиот Ро, кој што исто така понира во водите на кајакарството и условно кажано представува собствена квалификација за подлегнување на авантуристичкото снимање на долгиот филм. Лорен веќе има филмска кариера во Холивуд, меѓутоа во друг домен, односно таа работи како монтажерка на диалози, тоест на снимување на ADR и звучни ефекти, способност која што има голема улога во соживувањето со надпреварувачката инстанца на ликовите на овој филм. Соработката помеѓу Лорен и незиниот снимател Тод Мартин е круцијална за обликување на клиничката прецизност и ладнокрвен калкулиран визуелен печат со речиси подводно синило и зеленило, по кој мора да се издвои делото, што го доближува повеќе до прикажување на обсесијата на ликовите на Аронофски, рамниште кое само по себе е висока амбиција за достигнување. Поседува страшна контрола врз камерата. Тот посегнува и од неговото претходно искуство во работата со музичките спотови за да насними личен филм, кој што и на визуелен план ќе го придобие и задржи вниманието, потпомогнато со интензивирање на снимениот материјал со совршената градација, постигната од страна на монтирањето на делото на Лорен со Нейтан Наджент, кои ја има целосната контрола над наративните нишки и создаваат магично течение кое го плени секој гледач. Не оставаат тие простор за дишење. Одишката е излишна во овој френетичен филм во Менгеме. Напластувањето на пролонгираната анксиозност создава фрустрација која ја подгрева компонираната жичена оркестрација на Алекс Уестон, наменета за тенчење нерви, која делото повеќе го доближува до домените на трилер и хорор жанрот, отколку на coming of age филм кој нема да прерасне во спортска мелодрама.
Лоренс свесно одлучува да се затвори во ќорсокак со тоа што камерата не ја одлепува од протагонистката, што значи дека нема да има простор за развој на споредните ликови, и покрај наведениот хендикеп на антиклимактичното резолвирање на поводот за веслањето, ниту една аномалија не може да го порекне фуриозното и интензивирано искуство кое представува гледањето на овој филм. Земете предвид дека ова е деби остварување на независен филм, кој што својата премиера ја имаше во Трајбека и воглавно се прикажува на американските филмски фестивали во Сан Диего, Филаделфија, Аутфест, со оглед на тоа што специфична е тематиката за агресивната посветеност со веслањето, што можеби во другите делови на светот не би била толку привлечна за гледање како што на нас. Играни филмови за крикет и карлинг би ни биле комплетно ефемерни и релевантни и во најмала рака непоимливи. Тоа не го спречи филмот да земе 3 награди на Трајбека и да добие 5 заслужени номинации за Independent Spirit наградите и стане дистрибуиран од страна на AFC Films. Ова е независен американски филм, Whiplash за веслање, во кој централната протагонистка е заслепена од потребата за достигнување на зацртаниот веслачки дострел, изложувајќи се на екстремно телесно измачување, по кое и релевантно е дали ќе се достигне успехот или не, кога ниту поводот, ниту средствата се исполнителни за спортската хероина. Ако на човекот, кој го нема започнато патешествието, не му се допадне во огледало одразот на човекот кој го има завршено, тогаш треба да биде задоволен со доаѓањето до запознавањето на своите лимитации, односно што може и што не може да смогне, без да се претвори во човек кој не може да го поднесе во својата кожа. Ако морам да го евалуирам, тогаш The Novice од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 211-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!